Наредната недела, односно на 25 декември, започнува 18-тото издание на новогодишниот концерт кој го организира Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ со поддршка од Општина Кочани. Учениците и наставниците се подготвуваат за ова спектакуларно издание на новогодишниот концерт кој е значаен за нашата општина. Оваа година тема на концертот е „Музички снегулки“, каде акцент е ставен на снегулките. Подготовките за концертот се веќе при крај. Од 25 декември ќе почнат да се реализираат новогодишните концерти, со тоа што ќе имаме седум концерти, пет дневни за учениците и два вечерни за граѓаните. Вечерните концерти ќе бидат на 27 и на 28 декември со почеток од 19 часот. Темата ќе биде „Музички снегулки“, значи снегулката ќе биде како тема на овој новогодишен концерт. Билетите се веќе ставени во продажба и сите кои сакаат да го проследат концертот можат да ги набават од билетарата во Центарот за култура „Бели Мугри“ по цена од 150 денари.